И сите сакаме исто, подобар живот за нас и за нашите деца. Но денес, искрено да кажеме, нашиот град не изгледа така како што заслужуваме. Наместо чист воздух, имаме смог. Наместо уредени мала, често гледаме депонии. Наместо функционален јавен превоз, имаме хаос и гужви. Јас верувам дека Скопје може и мора да биде подобар град за живеење. Не ветувам чуда, туку чесна, посветена работа и власт која ќе биде блиску до вас. Скопје да биде град на културата 2028. Планираме нови фестивали, младински музички настани, меѓународен фестивал на уметноста, поддршка за уличната и алтернативната култура, а Младинскиот културен центар повторно да стане срце на урбаната култура и ноќен живот. Да го вратиме срајот на Домот на млади, 25 мај. На неславното место на најзагадени градови во Европа. А здрава животна средина, знаеме сите, чист воздух и безбеден и здрав живот е уставно загарантирано право. Ние сме дел од природата, нејзини чувари, а не нејзини непријатели. Така треба и да се однесуваме, така треба и да работиме. Загаденоста во Скопје, овој невидлив убиец, не е повеќе прашање на статистика. Тоа е прашање на живот или болест, иднина или бавно умирање. И затоа, како скопјанец, како човек што тука се роди, што пораснал по улиците на сега на Скопје и како човек што планира да живее понатаму во Скопје, апелирам: остани чесна, работлива, отворена, искрена, каква што си. Среди ги улиците, исчисти ги депониите. Осветли ги, направи ги безбедни за децата да може спокојно да одат до училиште. Среди ги паркинзите, има повеќе паркинзи. Среди ги најоптеретените раскрсници.